Најдобрите песни и раскази на литературниот конкурс по повод Светскиот ден на книгата денес добија награди. Од осумдесетина пристигнати творби, најдобрите беа прочитани во библиотеката во Штип. Има три категории, и тоа од прво до пето, од шесто до девето и категорија на возрасни, каде што спаѓаат средношколци, студенти, вработени и возрасни. Има по три награди во секоја категорија. Најважното е што во сите, не само во тие што се одбрани за награда, фасцинира воодушевувањето на учениците за книгата, како пишуваат. Денешните награди се уште еден поттик за младите таленти со своето творештво да продолжат и понатаму. Конкурирав на овој конкурс со песната „Книгата е огледало на душата“ и сум презадоволна од освоената награда, од освоеното место и искрено не очекував дека ќе добијам награда. Ја освоив првата награда. Јас овој состав го напишав заради баба ми, која што почина пред 40 дена и така ме инспирираше за да го напишам ова. Навистина добар текст, доста добро што во овој период на постмодерната македонска литература таа ги допрела токму тие техники и тие постмодернистички елементи. Инаку станува збор за меѓуопштински литературен конкурс кој Националната библиотека во Штип го организира неколку години по ред.